Почитувани гости, родители, наставници и ученици, добро вечер. Овој ден е посебен за сите нас. Вечерва сме собрани овде да го одбележиме патрониот празник на нашето училиште, посветен на нашиот драг сограѓанин и еден од најзначајните представници на нашата културна историја, Григор Прличев. Чест и задоволство ние што заедно со сите вас ќе му оддадеме почит на нашиот патрон. Особена чест ние што вечерва меѓу нас се и нашите пријатели и партнери од збратимените училишта. Основното училиште Јован Поповик од Крушевац и Општинското основно училиште Свети Климент Охридски од Битола. Со исто задоволство ги поздравуваме и представниците на Општина Охрид. Ви посакуваме топло добре дојде и ви благодариме што сте тука да споделите со нас радоста на овој ден. Григор Прличев не беше само книжевник, туку и учител, визионер, човек што со својот збор и дело го осветли патот на многу генерации. Прличевото перо создаде бесмртни стихови, што се слушаат и денес, како ехо на минатото што не учи, не инспирира и ни дава сила да чекориме напред. Од Прличев можеме да научиме дека секоја пречка е предизвик што треба да го надминеме, дека образованието е најмокната алатка што ја поседуваме и дека љубовта кон татковината и културата е коренот од кој црпиме сила за да се развиеме како луѓе. Ја поканувам директорката Лилјана Евтимовска да одржи мал говор и да ве поздрави. Споменот е едноставна, но длабока порака што го поврзува минатото, сегашноста и иднината. Почитуван председател на Совет на Општина Охрид, господин Перчо Божиновски. Почитувани представници на Општина Охрид. Почитувана господја Олга Прличева. Почитувани представници на збратимените училишта Јован Попович од Крушевац и Свети Климент Охридски од Битола. Почитувани гости, драги наставници, драги ученици, почитувани родители. Денес се сеќаваме на човекот кој со својот лик и дело не задолжи да го споменуваме, чествуваме и почитуваме, човекот чие име гордо го носи нашето училиште, Григор Прличев. Го одбележуваме споменот на патронот на нашето училиште и се навраќаме на корените на нашата мисија, образованието и вредностите што ги негуваме. Прличевите дела се светлина која го води духот на поколенијата и која остава длабок и траен спомен за љубовта кон својот народ, својата култура и своите идеали. Имам чест да кажам дека како училиште секојдневно се трудиме да го негуваме тој дух и да го градиме училиштето на темелите на честност, труд и посветеност. Патронатот не е само символ на минатото, туку и на иднината, на постојаното стремење за подобро утре. Овој празник ни дава сила и инспирација да продолжиме да се развиваме како поединци и како заедница. Не само што ова е ден за сеќавање, туку и ден за благодарност. Благодарност на сите оние кои вложуваат во ова училиште, наставниците кои се наши херои во училниците, родителите кои ја поддржуваат нашата работа и се грижат за најдоброто на своите деца, и учениците кои со својот труд и ангажман ги остваруваат своите амбиции. Секој ученик кој го минува нашиот прак и го носи името Прличев следбеник, е важен дел од оваа традиција и наша задача е да го поттикнеме на развој и напредок, да го охрабриме да биде најдобрата верзија од себе и да го водиме на патот на знаењето. Драги наши ученици, учете за да научите. Секој ваш успех е успех и на училиштето, а секој нов предизвик е можност за нова победа. Бидете амбициозни, сочувствителни
и гордо носите го името Прличеви следбеници. Нека е вечен споменот на нашиот патрон. Ние, Прличевите ученици, го следиме неговиот пример и дело. Тој е нашиот патоказ, подкрепа на нашиот дух. Тоа го докажуваат и многобројните ученички поетски творби на литературниот конкурс на тема Споменот за љубовта, светлина што го грее срцето и го води духот, распишан во нашето училиште по повод патрониот празник. Првонаградена творба од оделенска настава е творбата од ученичката Катја Крстановска, 4-1 оделение, а од предметна настава творбата од ученичката Нина Кузмановска, 9-4 оделение. Ги поканувам првонаградените ученици да ги прочитаат своите творби. Ти си вечност. Замислено гледам во неговата лика, а во градите срцето гордо, силно блика. Чекорам низ градот, низ улици тесни, а во мислите звонат неговите песни. Неговите строфи, што стекнаа слава, за кој ловоров венец му ставија на глава. Продолжувам така и како да го гледам, ме облива светлина, љубов, неговиот спомен го следам. Охрите мирен, Далгатив коплиска, а во Атина таму поетот заблиска. Сите го слават, сите до еден, зашто нема да се роди ваков поет вреден. Споменот за љубовта, светлина што го грее срцето и го води духот. Во срцата наши како силен оган гориш, за писменоста Твоја постојано се зборим. Перото Твое го пренесе на нас и денес сите зборуваме наглас. Љубовта Твоја, длабока и чиста, остави трага во сите нас. Светлината не води по стапките Твои и остави вечен спомен за народот наш. Душата Твоја, Григоре, со векови тивко се крие во нашиот град. Живее на планините вишни, се е светлина на резерските води ширини, бдее како спомен заштитник на нашиот глас. Во срцето на времето мислите течат, во перото и мастилото се зборови кои лечат. Низ античките стихови цвилот го раскажа, ни споменот на љубовта зборуваше за соништата и ни ги отвори патиштата. Григоре, во Твоето срце жесток оган гори и за споменот на љубовта цел град зборим. Во срцето на народот, во споменот на векот, таму каде љубовта не престанува да цвета, таму каде сонцето светлината ја раѓа и месечината искрата ја праќа, таму каде Твојот глас како река се слева, запишано е, Григоре, и кога љубовта ќе згасне, Твојот спомен вечно ќе живее. Денес, како наследници на Прличевото дело, наша задача е да продолжиме неговата мисија. Да продолжиме да градиме и негуваме култура што ќе свети со истата сила како и делата на Прличев. Да учиме од неговите стихови, да се инспирираме од неговата пожртвуваност и да продолжиме да го шириме знаењето и светлината што тој ни остави. Споменот за љубовта, светлина што го грее срцето и го води духот, нека биде наш водич во сите предизвици и успеси. Нека таа светлина не обединува и не поттикнува кон подобра иднина. Нека патрониот празник не потсети дека секој од нас носи дел од таа светлина
и дека со заедничка работа ќе продолжиме да градиме училиште полно со љубов, разбирање и успех. Се надеваме дека ќе уживате во програмата која со љубов и труд ја подготвија нашите ученици и наставници. Честит празник на сите! Да го празнуваме со срце и со гордост. Јас пак сум Деспина. Деспина Каваја. Иако поетом венценосец неовенчан, што во своите соништа свет го гледаше секогаш поинаку, одошто гледаа очине на другине. Едни пати ме нарекуваше Марија, други пат Маја, чедо на реканската раја, а во умот му бев јас, Деспина, Деспина Каваја.
до мигов свет или слеп, не сум се пофалила никому, дека предсине далечни мои корона кралска ги красела. И онака таа, што свекрва требаше да ми биде, за нетокму би ме прогласила. Јас пак сум Деспина. Деспина Каваја. Но не знам кој чукун чукункатен Тома или кој чукун чукункатен Јосиф пуштил Маја крај брегот на езеро и свиткал седело во кое што се редело поколение по поколение, додека стасало до мене, а мене пресудбата ми е по собствено веление, од мојава фиданка понатаму ластар да нема. Господи, нека се фали Твоено име. Мајка се решила од струга во Охридон на даскал да ме пушти. А даскалом вујко ми се паѓа. Чешјузли неохридски со Кирие Димитрие го ословувале. Па и за турцине во прво време Ефенди Миладини бил. Додека мајкине го благословувале, чувствувајќи дека деца на нивни преуспеваат во науком него. Мајка и вујко ми даскалон нешто си кажуваат и ме оставаат кај другине деца, меѓу кои 3 момичиња има. Елпиди, Пистеви и Агапи се викаат, а од лица на нивни насмевки бликаат. И еве ме, се сближувам со нив, колку што обстојателствата ни позволјаваат. Наименвени, си идеме, одиме, потајни разговори водиме, си кроеме планови, Устијан за еднана, Ставре за другана, Јаким, Григор, парталковци во мигов, со пачавици под колена. Војмина, како за кого? За некого, веројатно Бигор. А избраникон мој, Григор, на атинсконо панепистимио за јатро да учи го пратија. Иако Омира наизуст го знае. Во градиве нешто ме жегнува. Се стреснувам цела, кога велат дека замина. А на вистина, ништо не ми дожи. Со оваа мисла се обидувам и да го заборавам него. А нема што ни да се помни. За утеха ми остана црковна стара Свети Ѓорѓе, каде што единствено може да барам замена за соништа на прекратени. Srce
брат ми Јосиф ме води во дуќанот негов. И тој, со ќепенцини широки, како они од песна на нова, во кој пропеало јабанџичено, со копнеш, со изгор, момине да ги гледа како слегуваат кон брегон вода да залеат. Влегувам и умов ми се врти од возбуда неочекувана. Онаква убавина, на едно место, од собствени братоеви ми раце негувана, досега не бе видела. Се од сребро и од седев, ондегови и од суво злато. Со милост на своја Бог беше го дарувал, зашто гледал како мајка се измачуваше со нас. Кога ќе те армасаме, вели брат ми, герданон твој ќе биде, да ти го краси врато. Иако не знам кој повеќе восходи. И го крева подарокон иден, езерски бисер светнат пред погледот мој заматен. На враќање, на самти мостон, не ми се гледаат интересни дрвени недуќани, наредени како во низа, од кои се восхитувал уште Евлија Челебија, ни оној со сувогрозје Леблебија, ни оној со грчко-френски шапки, ни Берберницана, од каде што дзиркаат љубопитни сурати по фустанов мој. Поминувам со погледов земи, ги сеќавам погледине неми, ама мислава ми е се уште таму. Кога ќе го заслужам бевценетион гердан? Години со ред, од онаа вечер, Господ ли ми рече на даскалон вујко ми да му запишам едно чудо народски сказанија. Како онаа за стојна, што змеја си заљубила, или за мајка, што сина загубила. Вујче Димитрија велеше, времето не васа. Составувам свештена книга над книгине. Срцево ми се полнеше кога на нова песна ќе се сетев. Нека остане меѓу нас, ама од 150 во книгана, 10 измислив сама. И никој не го запика со тоа. Троа по троа станувам заложник на песнама. И Григор од Атина се вратил. Раскажувал дека царон Отон жив на 3 чекори од себе го видел. Па и нешто за лаврови венци владал. Туку што ме тера ум и глава на него да мислам, кога ниту добро, ниту лошо од него сум видела. Времено како си пројде, ластовица не му е рамна. Лавон се вели, дури в чаршија да појдеш, векон карван си заминал. Зборов ми е, кога отишол од јатоно, кога видел, кога победил, па уште и се вратил, венценосец неовенчан. Газети не пеели фанфарогласно, а цередеецон раскажувал кречинарон уште погласно, дека во Атина се јавил вториот Омир од Ахрида. Само што во Схитине Галибак испласнат. Биитон се вратил со порака јасна. Рекол дека за брајќана решил да одмазди или и тој да загине. Оди сега, па речи дека светот е голем. Атинскиот лавроносец, од празен джеб болен овде, ке да скалувал. Дошол со брата ми Јосифа домани,
напојднавута, лековита, на книжовен муабет, под лозницата сенковита. Го аресал човек кон чардакон наш, ја најмил горно на одаја, варосана, спрути изгреј сонцено. И ене го, и плячките си ги довлеко. Вчера ни подари, може би не толку срамежливо, книжка, озаглавена по Арматолос, со почерк ГСП. Па да видиш, ако кренал нос, има ли зошто? На еден здив ја прочитав пиимана повест чудна, и морници ме облазија, од цела на поразија, со цела на вистина, дека две вистини секогаш имало. Најмногу крајот ме звездоса, пресудбата Божја над Марија. Го прашил биитон, зошто ја жртвувал мома на невина? Со вопрос на вопросот ми одговара. Да сум ти тебе, Кузман, што и бил на Марија, онаква жртва, ти дали би поднела? Го гледам зачудено, си мислам, ѓавол. Седиме на чардакот ладовит, а тој ми го чита, туку речи, на еден здив сочинението ново. Протестом негов во стихови напиша. Како кога нешто ти доаѓа да сториш, а гласот внатрешен вмигот ти збори не. Но сепак ти тој час не го послушуваше. Така јас, со мојава малечка дланка, ја покривам неговата ковчеста рака. А тој ми гледа збунет, зачудено, со очи не болни, полни со нешто многу повеќе од благодарност. Брат ми Јосиф не затекнува така. Ја отвара човекот душа на стегната и сознавам дека таков не сум го знаела. Се што предлуѓено таа таела се излева пред мене како пречистена езерска река. Треба ли да се срамам, што сакав да му ја подметнам песнана во бесони ноки со очинета? Потертипот на Сафо, како што големиот Вујкон ја представи? Тебе, што те именуваат блесок, лачезарен збор, а јас те знам само од соништана. Тебе те одбрав, цела во жива песок, откопнеш и страв, идни на моја да бидеш. Не му ја подметнав, му ја кажав од моја уста. А фацана само да му ја видеше. Одеднаш погледот му блесна. Ме фаќа за раменици, но не толку цврста. Потоа ме бакнува на челото. Со бакнеш преку прстот. А мене морници ми лазат по снагава. После на песнано ми одговара со песна. Само што мојана на моја радост остана меѓу нас. А негована трубадури не ја подзедува. Деспина ќе ја грабиме, никој да не знае.
постепено, не знам како се случи тоа, во борбата нивна ме воведла. И еве ме, очи в очи, Вујче би рекол тета тет, со мајка му Марија Неда. Ја гледам малку подуплашено, но со голема почит. А таа мене чувствувам строго. И покрај се го врежувам тој поглед во плочава на спомениве, со строгост на прекален резбар. А ја забележувам и нејзината снага, машкуда нестана глава со мустаки повеќе од мовливи. Извајана е амазонската нејзина става. Се присеќавам на Григорована везба. А одва isчекувам погледон од мене да го симне. Ги собрала вегине густи, стиснала месести усни. Кој знае како ќе ме благослови? Дали да изустам, мајко? Што ако... Isчекувам тој да ја ослови, тој да ја соопшти. Го нема Григора да ми помогне. Побарал токму сега да види свет во Стамбула града. По 4 месеци, поминати на Босфорон, доаѓа тука. Тој, свршеникот ме посвршен. Се знаеме, не се познаваме. Деснициве сепак си ги подаваме. Но како двајца што прв пат се сретнале и никако да ме погледа во очи. Се воздржувам како ништо да не било. Запеснена нешто му зборувам. Чувствувам со искрава, повторно пламенче разгорувам. Есен во песнава, што впрочем доживеа по книжовно обликување, Охридон го крена на нозе, одгласувајќи и од сине страни, сине охридски камбани. В 1762 лето. Слушам мајка му, енергична на Марија Неда. Сину си нашла прилична невеста, а себе си достојна за мене. Не била таа селанка од струга. А јас го следам патон на сердарована свршеница. Го наметна врасо во врз себе. И сега смерно Бога во катов на Светиканео го служам. Јас, сестра Касијана, со 2 Библии грешната се служам. Со Јовановото Евангелие пресвето и со Арматолос, апокриф од него. И колку да сакам од светом да се скријам, признавам, се замонашив, високо на брегов, а не во света пречиста кическа.
Само и само да може, прости ми Боже, поблиску да бидам до свршеникот мој. Jaz ne možem bez tebe, ani ti bez mene. Zajedno se družíme, zajedno rasteme. Ajde, dečkinja, krene se račinja, prije se naši iskreni račinja. Ajde, dečkinja, krene se račinja, prije se naši iskreni račinja. Ima jeden kalendarzu podany.
Život prazan voda, bezdenna mu se rodi. Gledaj tiho, galebe moj naže, dobri sunce, zarobi dok čas, daj mi malo plače minu, sino nebo, istopri mi duša, istopri mi duša. Gledaj mi solzi moj, galebe moj naže, gledaj po nebo moj, galebe moj naže, gledaj po noći topli, u mraku što doma, da im son letni svasi. Gledaj mi solzi moj, galebe moj naže, gledaj po nebo moj, galebe moj naže, gledaj po noći topli, u mraku što doma, da im son letni spasi. Da im son letni spasi. Ostani sa mene, moje drage noćni ima verne, ti i ja sme sami, okrugla se kad sam moj hrani. Zeleni ulici, samo za nas večer lako čekati. Niko osim tebe neće da zna, moja drama i može da ori sam. Zeleni ulici, samo za nas večer lako čekati. Ti si moje nebo, ma ti si mi sve. Dugo, dugo ljubi me, ljubi me. Neki naravna sam, koliko dugo čekam za ta šansa. Ne znam da li da brojam, sve pre mene važno pred tebe stojam. Zeleni ulici, samo za nas večer lako čekati. Niko osim tebe neće da zna, moja drama i može da odi sam. Zeleni ulici, samo za nas večer lako čekati. Ti si moje nebo, ma ti si mi sve. Dugo, dugo ljubi me, ljubi me. Jeszcze raz, jeszcze raz. Štonke zažari, neba istočni, sonce obraz mi po zlatu val. Voda prekršti, tajnu drži, mesto pisma koga leži, koga ozdudaleni, Petroj zapadni, prezident je se raščešla. Mislim da li pak negde ne dogaš, hojde prosnike me pokrijat. Kraj je sever, kraj je jug, ništa me go zanima. Ovo srce kako kompas da si mlad, tebe samo ne pogažu van.
strašivan, tebe samo ne pokažuvam. Tebe samo ne pokažuvam, samo ti mi koji tu, ništo nego zanima. Ova srce kako kompas rasipan, tebe samo ne pokažuvam. Otkrio sve, na ljubav sve i na ptica krilja daj znam. Pogledaj svet, daj si svet, neka sonce vidi na ljubav sve. Svi to prija sebe ja dam, o jedno malo srce da se subera. I na ptica krilja daj znam. Daj znam i pogledaj sve, neka sonce vidi na ljubav sve. Nećete da mogu da si da na njegu treba da stavljam i moje tajne mi dole. Da može cela taga da je soberego jedna pesna. Da može sudbina ta da se predskaže svoje nas. Помогни ти, помогни. Da ima Ти породна се на прeko. вечна Prašenje molkite, može li ti je zna? koja ne Знаеш, zna. малките како да го слободат, кажа тя те го слободат. Svetlo non-stop vrti krug, včera sever, danes jug, što mu moža glavi, polne su glavini. Neka spije sonce to, koga greje srce to, svi teluje, sretni se, što je Boža pestite. Moje si ti dete, koji čovjek tvoj ima samo Знаеш ли ти дека војата волшебна сила и колку го рамба? Neka spije sonce Това е волшебната роба. Се скрши. Мојата волшебна сила се отиде. Срети се, щом ти Божа пестите. Svoj, uzima svoj film, se boj, se palja
собранки и лисје, намаметили мечката, Олфук и лисицата, и бум, једе падна подуката. Во некаква трупка. Tužni glasovi
Ви се заблагодаруваме на вашата посета и внимание и нека овој ден биде уште еден поттик за нови успеси, соработка и пријателства.